Почитувани граѓани, почитувани штипјани, почитувани новинари, чест ми е што денеска сум меѓу штипјани, заедно со нашиот кандидат за градоначалник, доктор Сашко Николов. Од овде, од срцето на Македонскиот исток, ве повикувам да излезете и да гласате на 13 декември. Да го давате вашиот глас за Штип, да остане во сигурни раце со доктор Сашко Николов. Изборите на 13 декември ќе бидат фер, слободни, демократски и најважно од се, целосно безбедни за здравјето на граѓаните, за здравјето на сите учесници во изборниот процес. Доктор Сашко Николов е дел од нашата честна понуда. Угледен и докажан кардиохирург, кој целиот свој живот го има посветено на здравјето на граѓаните, а јас би додал и одговорен човек на кој му веруваме. Убеден сум дека граѓаните го препознаваат тоа. Како доктор, Сашко докажал дека срцето на многу наши сограѓани може да биде во сигурни раце. Со Сашко, срцето на македонскиот исток, нашиот и вашиот Штип ќе биде во сигурни раце. Затоа што Штип заслужува да продолжи со својот развој, да се модернизира и да напредува. А тоа е можно само со доктор Сашко. Во изминатите три години, како партија предводник на локалната и централната власт, покажавме вистинска грижа за Штип и граѓаните од Штипскиот регион. Верувам дека тоа го знаат сите наши граѓани и во Штип, Штипскиот регион, но и цела наша Македонија. Нова градинка, нов мост по цели 65 години, поставени 12 километри водовод и канализација, реконструкција на 50 улици, како и почеток на реализацијата на деценискиот сон на Штипјани, браната на река Отиње. Со гордост би споменал и реализирани политики на СДСМ од нашиот концепт за враќање на парите кај граѓаните. За само 3 години ја покачивме минималната плата за 5500 денари. Просечната плата исто така. Го решивме проблемот со стечајците, ги зголемивме пензиите за над 700 денари. Одвоивме нови 470 милиони евра за четвртиот економски пакет за помош на граѓаните и економијата во услови на светска пандемија со COVID-19. Стотици илјади работни места се спасени и обезбедена е помош за десетици илјади компании. За Штип, како работнички град, сето ова е многу важно. Во тек се и бројни капитални проекти, како затворениот базен во спортско-рекреативниот центар Суитлак, нови игралишта, нова трибина на градскиот стадион, а следува и реконструкција на важни улици, реновирање на училишта и градинки. Овие проекти ќе има чест да ги реализира Николов како иден градоначалник на Општина Штип. Затоа е важно на 13 декември граѓаните да го искористат своето право на глас, да дадат поддршка на овие проекти, на овие политики важни за градот и за Штипјани. ВМРО-ДПМН и Мицковски свесни дека ги очекува нов пораз. Свесни дека во овде, во центарот на истокот, немаат ниту соодветно квалитетна понуда, решија да не учествуваат. Не дадоа можност ниту на граѓаните да бидат кандидати преку оваа голема политичка македонска партија. Со тоа покажаа политичка неодговорност, покажаа дека Штип и Штипјани не им се воопшто битни, избегаа од избори. Затоа остануваат во опозиција уште долго време. Изборите во Штип се важни за општината да продолжи да работи со целесен легитимитет и пол мандат од граѓаните, за да продолжи нормално да функционира, да продолжат проектите, но и општината да биде целосно капацитетна во справување со последиците од коронавирусот. Зошто се оди на избори? Затоа што така е по устав и по закон. Затоа што само така Штип ќе биде еднаков со сите други општини во Северна Македонија. Затоа, мои Штипјани, излезете на 13 декември, гласајте за бројот 2, за доктор Сашко Николов, за Штип да остане во сигурни раци. Благодарам.